Меѓутоа, како европска, модерна и демократска партија, ВМРО-ДПМНЕ е на располагање, доколку нашите стратешки пријатели имаат подобро решение, кое што ќе значи реформа на ова што го имаме до сега, не како до сега, кое што ќе значи правда за граѓаните, да можат лесно да дојдат до правда во Република Македонија, да прекине принципот на неказнивост на високите функционери, и тука мислам без разлика дали се од мојата политичка партија, дали се од сегашната власт, од претходната власт, ние стоиме на располагање да ги слушнеме тие предлози и, доколку се прифатливи, да ги имплементираме. Меѓутоа, вакво, би рекол, губернаторско забранување на легитимно избрана влада да постапува по програма која што легитимитет добила на избори, мислам дека не треба и не може да толерираме.